Прво беа 450, па 650, па 780. За сега премиерот Зоран Заев да не знае колку точно бегалци од Авганистан ќе пристигнат во Македонија. Откако неколку пати се лицитираше со различни бројки, па Заев дури порача дека можеме да примиме 1800 бегалци, ако е тоа потребно. Сега вели не можеме да знаеме колку ќе пристигнале, бидејќи дел од оние што требало да пристигнат во Македонија заминале во други држави. Бројките никој не може уште да ги каже, затоа што и оние кои што беа потврдени 650, 730, 780, еве вчера попладне дел се откажани затоа што отишле на некоја друга дестинација, не можеме да ги покажеме, да ги потврдиме точно кои ќе бидат бројките. Многу е важна пораката и подготвеноста да е една мала земја овде во срцето на Балканот, солидарно, рамноправно, рамо до рамо со целиот демократски свет ја испрати пораката на човечноста. За разлика од Македонија, која се понуди да прифати речиси 2000 бегалци од Авганистан, многу економски pomoćни и поголеми држави изразуваат подготвеност да прифатат само 5 или 10 афганистанци. Заев уште еднаш повтори дека нашата подготвеност да примиме повеќе бегалци покажувало дека сме имале поголемо срце од другите. Зошто се определивме за поголема бројка од некои поголеми држави кои што се определи од помала бројка? Затоа што веројатно имаме повеќе срце. Затоа што сме повеќе луѓе. Веројатно затоа што живееме, растеме и старееме во регион во кој што трпел конфликти и пател. Од ВМРО ДПМН реагираат дека власта предводена од Заев не е способна да ги прими бегалците, потенцирајќи дека не можеле сами ниту вакцини да набават, а и дека целата држава ќе изгорела доколку не била помошта од другите држави. Заев тврди дека може да се спроведе организирано примање на бегалци од Авганистан. Тешко на секој еден човек кој ќе зависи од помошта и организацијата на Заев. Наместо да се лета со изјави колку е спремен, подобро ќе беше да го реши проблемот со над 60.000 граѓани, кои останаа без работа во последната година и над 5600 фирми кои ставија клуч на врата заради неговите лоши политики. Како што беше соопштено, бегалците ќе добијат времен престој во Македонија од 90 дена, а нема да бидат цело време затворени во сместувачките капацитети. Надлежните зборували за нивниот безбедносен аспект и слободата на движење.